Добро утро и од мене. Јас сум Кристина Атовска, повторно во последната тема и од денешниот утрински брифинг. Ќе ја посветиме на состојбите во владачката партија и што е она што може да го очекуваме на воднина, бидејќи сосема е известно дека ќе остане на власт, барем онака како што за сега изгледаат работите. Денеска во 13 часот председателот ќе го додели мандатот на новиот лидер на СДСМ Димитар Ковачевски за да формира нова влада. И од денеска ќе почнат да течат неговите рокови, односно 20 дена за да го направи тоа. Социјалдемократскиот сојуз доби нови членови во управните тела, ќе се формираат и нови тела во рамки на партијата. На оваа тема разговарам со Андреј Петров. Добро утро, добре дојдовте, поранешен градоначалник и пратеник во Собранието. Ви благодарам на поканата. Доста големо искуство и еден одреден период ве немаше во врвот на партијата. На последниот состанок бевте повторно вратени како член на извршен одбор. Што ке значи ова сега? На што ке се фокусира извршниот одбор во иднина? Па јас можам да кажам дека моја желба е да дадам придонес, да се помогне колку што може во работата со искуството, со некои своји ставови, со во делот со одредени, да кажам, ангажмани кои не ми се туѓи, кои сум ги имал и кои ги познавам. Моје очекување е дека ќе има добра динамика. Јас верувам дека новиот председател на партија Димитар Ковачевски и нов мандатар од денес практично од еден часот ќе знае да ги интегрира луѓето, да делува позитивно, да покаже добри технократски и менеджерски способности кои ги има и како човек кој е без политички багаж, јас му верувам дека може да биде нова перспектива на државата. Најавите промени кои ќе потекнуваат од внатре од партијата. Што ќе значи тоа? Еве веќе слушаме последниве два дена дека ќе се формираат совети. Што значи ова конкретно? Што ќе прават овие тела? Па овие тела се нешто што е од ќе биде нешто што и помага на партијата, се работи за советодавна улога и реално е многу добро да се издискутираат делот политиките внатре во одредени тела кои ќе бидат супервизори на сето тоа што се случува, да се види како се спроведуваат работите, бидејќи вообичаено партиите генерално кога се на власт имаат проблем со контрола на тоа што го имплементираат. Какви се, да кажам, импресиите од јавноста, што е тоа што е прифатливо, што е тоа што не е прифатливо. Каде е нешто што треба да се промени затоа што тврдоглавото туркање на она што гледате дека не пие вода, што би рекол народот, не е добро и мислам дека ова е одлична една можност со еден одличен исклучителен човек кој ќе го води тоа тело, така да мислам дека тоа е позитивно, го оценувам како позитивно. Каде ги лоцирате овие работи за кои што велите не пие вода и се туркаат со сила, бидејќи јавноста има забелешка во неколку сфери? Па генерално не е тоа што луѓето го зборуваат, секогаш треба да го црпите искуството од тоа што ќе ви го кажат. Не сте никогаш попаметен од 100 глави. 100 глави подобро мислат од една глава. Тоа е секогаш така. Така како ќе чуете дека некој ви зборува дека упорните реформи во образование, пример, сега земам, не сакам да вадам само еден сегмент, не се нешто што ви носи поинт, треба да видите, да го изанализирате дали е тоа така. Или, не знам, на одредени потези на економски план, одредени потези на надворешно политички план. Сето тоа се работи кои треба да се прегледаат, да се издискутираат, за да се продолжи со една зголемена динамика, респектирајќи се тоа на што е постигнато, меѓутоа увидувајќи и грешките заради кои граѓаните изразили одредена резерва на минатите избори. Членовите на СДСМ во последно време, откако се случи оставката на Заев, постојано зборуваат за обединување. Со таков звук е и овој нов состав внатрешен на СДСМ. Што значи ова, бидејќи до сега во јавноста луѓето од Социјалдемократскиот сојуз одбиваа практично да прифатат она што се зборува, има два клана, има две групи кои се расправаат. Каква е сега состојбата? Ќе успее ли овој состав да ги консолидира сите членови? Видете, јас мислам дека идејата иницијална е добра. Значи, желбата е да се почитува секој, а при тоа да се има доволен интегритет за да работиш самостојно, затоа што вие не можете да бидете продолжена рака било чија, меѓутоа имате
образка да ги почитувате сите тие што биле пред вас, затоа што ништо не почнува од денес. Се наследуваат нешто што било во претходниот период и ако таа порака е сватена, а треба сите да ја разбираме, мислам дека има добри можности да работи да тргнат на подобро во иднина, затоа што, како што народот кажал, сложни браќа куќа градат. Ако има добро разбирање, мислам дека може да... И почна ли тоа разбирање, бидејќи до сега имаше група внатре во Социјалдемократскиот сојуз незадоволна од политиките? Па, видите, и за не може да мислите исто за сите работи. Ама имате образка да ги артикулирате сите тие и различни мислења да ги земете предвид. Да имате можност луѓето да тоа го кажат, да има можност да ги соочите мислењата. На некој начин да прифатите дека нешто не е идеално 100% точно во она што го правите, дека некојаш треба и чекор назад да се повлечете во одредени политики. Само некој што е неразумен би терал напред упорно нешто што гледа дека не проаѓа во јавност. Јас мислам дека ова ново раководство предводено од Димитар Ковачевски има можност да има силен интегративен потенцијал, има силна проевропска и проатлантска ориентација во себе, значи тоа се стратешките партнери на државата. Ние немаме поблиски пријатели кои може да ни повеќе помагаат од овие зони на... Да, претежно за мерките на владењето на СДСМ беа за внатрешната политика. Меѓутоа, тоа сакав да кажам во продолжение, тој во вчерашното негово излагање што го гледав на еден од медиумите истакна дека ќе се фокусира пред се на економијата и на внатрешната политика и мислам дека тоа е исправно. Јас тоа го поддржувам, бидејќи реално големите теми се големи теми и тие треба да ги туркате, бидејќи секогаш е добро да ја гледате и стратегијата во иднина, меѓутоа морате да се фокусирате и на секојдневниот живот на луѓето. А луѓето тоа ги допира. Енергетска криза има поскапување на цените, треба да се помогне, треба да се направат одредени напори да се амортизира ударот на оваа криза и да се направи еден ефикасен план на борба против корупцијата, која е рак рана на нашето општество, и да се расчисти со клиентелистичкото разбирање на политика. Дека тука сум за нешто да можам некаде да се бутнам. Не, треба нешто да бидеш, нешто да значиш во општеството, за да помогнеш, и тоа е тоа што треба сите да го сватат. Ако сакаш да бидеш во врвот на политичката партија. Корупцијата дури и нова функција измисливме во владата. Вице-премиер за борба против корупција промени ли нешто оваа функција? Мислам не. Мислам дека треба се работи на јакнење на капацитетите на оние институции кои ги има. Тоа се пред се Државното обвинителство и судскиот систем, кои ако бидат независни и ако бидат автономни и одлучуваат спрема правото, а не спрема тоа како некој го толкува правото, тогаш има шанса за државата. Тоа е гарантот на секој граѓанин, да има добро здравство, да има добро образование и да има добро судство, да знае дека ако сгреши, дека ќе одговара, ама ако не сгреши, дека нема тенденциозно да одговара. Да, тие три работи, ако бидат средени, никој повеќе нема да заминува од оваа држава. Па и тоа е тоа нешто... се клучните три работи што ни го дефинираат секојдневието и животот. Здравство, образование и... Мислам дека тоа е суштината на разбирањето што најголем дел од луѓето би сакале да видат од новата влада на Димитар Ковачевски, и мислам дека има капацитет во него и има капацитет во генерално во ова ново раководство кое може да ги истурка тие агенди успешно, се разбира користејќи ја помошта на сите што биле во претходниот период, бидејќи ничија заслуга не можете да ја земете, меѓутоа исто така секогаш треба да водите сметка, да размислувате со своја глава и да гледате напред што сметате дека е добро за државата и таа да ја ставите пред партиските интереси, бидејќи државните интереси, државата секогаш треба да бидат на прво место. Го покажа ли тоа СДСМ во изминатиот период? Ова ве прашувам во контекст на тоа дека практично владата ни падна поради еден градоначалник. Барем од оно што го слушавме од поранешниот сега веќе премиер. Па добро, не можам тоа толку да го сведам на дека тоа е баш за тоа што е изгубен еден градоначалник, па затоа падна влада. Тој повеќе веројатно сакаше да прати символика, символичното значење на градот Скопје, на оно што го има како главен град во државата. И мислам дека и со овие промени кои се прават, очигледно дека ние сакаме тука да дадеме една поголема тежина во Скопје. Тоа сакам да ве прашам за кадровската политика на СДСМ. Од една страна, повторно можеме да видиме во органите и телата имиња кои не беа толку популарни во изминатиот период. Еве, господин Очилегов е еден
од нив, бидејќи што току ги загуби изборите, што току го загуби градот Скопје, од друга страна, во изминатиот состав, во првиот состав или во минатото, имаше доста квалитетни кадри на СДСМ, кои ниту имаат дамка зад себе, ниту имаат било каков скандал и не идоа на многу симпатија од јавноста. Тие луѓе не можеме сега да ги видиме во раководството. Што кажува ова сега за кадровската политика во иднина? Па еве прилика, самиот факт што мнозинството во тој нов извршен одбор, кој е врвното тело на партијата, се нови членови, значи не биле во предходниот период, тоа е еден начин, еден показател дека сака нешто да се направи подобро. При тоа не можете да го негирате искуството на сите оние што до сега работеле, се вложиле, и да не можете да им го одземете правото да придонесуваат внатре партиски. Друга работа е кога ќе зборуваме за државните функции, кој како каде треба да биде. Генерално, а не влијаат внатрепартиските функции на државните? Па влија, речи си секогаш? Па влијаат, меѓутоа не може да се пресликаат. Моја теза е да речеме на овие нови некои луѓе, условно речеме, што влеговме во извршниот одбор од аспект на етаблирани во своите професии, дека ние треба да покажеме со пример дека ќе се тргнеме на страна од државните функции, ќе помогнеме внатрепартиски да се консолидира партијата, да имаме можност да влијаеме на политиките, меѓутоа не по секоја цена да се затрчате некаде за да биде тоа, а да, овие дојдоа тука заради таа работа, и мислам дека тоа и го кажал председателот на партијата на седница на Централниот одбор, дека се работи за реализирани личности кои имаат цел за да помогнат, а не дошле да земат некаква функција или нешто да работа. Така, има, ако се продолжи по таа линија, ако е тоа, да кажам, мејнстримот по кој ќе се движиме, има шанс. А зошто ги нема оние кадри кои ни идоа на симпатија во јавноста? Еве, ќе споменам неколку, например, Десковска, например, Петар Атанасов. Па, видете се, со секој човек треба, што има желба да се вклучи, има можност отворена врата и треба да се разговара. Луѓето, секој има и своји лични проекции, има своји, да кажам, замисли што би работел во животот, зависи дали тоа во моментот му одговара, дали сака да се вклучува. Отворени се вратите за сите. Реално, желбата е да се покаже инклузивност, да секој нешто... Не можете вие во едно тело кое број 15 луѓе да ги вклучите сите луѓе, а можете на најде форма сите да ги интегрирате. Ако ништо друго, можете да покажете почитување, да испиете едно кафе еднаш месечно со некој, па да ви каже. Мил, го спомнавте, Петар Атанасов, заменик министер, оставил квалитетен впечаток во јавноста, дека треба да се зборува, да се седне, да се разговара. Нема. Истиот сега и најавува можеби формирање на нова партија. Ова е проблем на СДСМ, многу стар. Речи си, константно се расцепкува партијата. Ке работите ли на новој случај? Постојано излегуваат нови партии кои се произлезени од членови на СДСМ. Па јас не сум видел некое значено, да кажам, расторење во СДСМ, за разлика од она што се случуваше кај нашиот политички опонент, каде што произлегува серија на фрагментација таму, меѓутоа се разбира... После секој избор и во СДСМ има уште една партија плюс. Меѓутоа се разбира дека треба да се разговара со луѓето и дека тоа не е нешто што треба да биде табу тема. Секој има право легитимно на политичко организирање, ако смета дека може да се продаде на политичкиот пазар во ред, меѓутоа е бесмислено некој што има исто идеолошко убедување, што има исти вредности, што се стреми кон исти цели, што бил дел од едно заедничко семејство, да сега бара некаков нов начин, а ако е целта иста. Тогаш, ако е целта иста, ајде да седнеме, да разговараме, да видиме што е тоа, кои се клучните проблеми, зошто ги имаме недоразбирањето и да ги решаваме. И тука тоа треба да оставиме натре. А во јавноста, бидејќи сте владеачка партија, секогаш мора да мислиме на тоа како да направиме по-квалитетен живот на граѓаните. Токму затоа ве прашав како ќе успеете да ги задржите пред се вашите членови, за подоцна да ги барате гласовите од граѓаните. Со многу работа и со многу разговор и со многу трпение и многу толеранција и со покажување на разбирање кон спротивното мислење. Некогаш може да не се сложуваме, ниту да имаме секогаш обрска да се почитуваме. Тоа е уште еден парадокс, подочно го најголемиот парадокс кој се случи во целата оваа ситуација, е тоа дека одбиваше Заев да ја прифати оставката на Филипче на 8 септември, кога изгоре болницата, за подоцна да каже дека од морални причини и дава пример, и затоа се повлекува премиерската функција. Зошто тој пример не беше испочитуван или направен кога требаше со
со еден негов министер? Мојот став, јас му го кажал дека во моментот кога се случи таква таква ситуација, практично дека немате опција, дека единственото без разлика што не може и да не сте воопшто виновни. Меѓутоа тоа е нешто што ради моралната димензија морате во моментот да го затворите. И да не оставите воопшто простор за шпекулации, за комбинаторики, за прифаќање, за неприфаќање. Мојот став е во таква ситуација нема воопшто простор да се дискутира дека некој било кој да е тој, секој од нас може да се најде во таква ситуација, дека мора да во моментот си замени. Јас често пати тоа го кажувам и на пример, на времето кога бив градоначелник на Карпош, размислував постојано да не се случи некоја трагедија во некој од училиштата, во некој од градинките, беа тоа стари објекти. Во моментот тоа е главното стравување што може некој да го има, а се бави, а е одговорен човек со некоја политика. Меѓутоа, има нешто што се нарекува морална одговорност и покрај тоа што немате некоја друга одговорност, имате морална одговорност пред граѓаните, мора да дадете пример дека сочувствувате, ако ништо друго со и примерот мораше неколку месеци подоцна да стигне до премиерот, бидејќи не можеше во моментот да го даде конкретниот министер. Па се вториот чин е исправен, овој што го спомнувате, првиот чин не е исправен, тој требаше да се затвори во моментот. Вториот немаше да дојде ако беше првиот, веројатно. Се сложувам дека можеби работите ќе беа многу поразлични, дека практично тоа, дека имало, е некој вид и жртвување. Дека имало некое влијание, имало, меѓутоа тоа е работа да го проценуваат на оние луѓе што конкретно биле вклучени во тие работи. Господин Петров, нека да се приближуваме кон крајот, мора да ве прашам, иако знам дека ќе се обидете да го заобиколите прашањето, она што во овој момент е важно. Кои ќе бидат новите министри? Се споменуваат неколку имиња во јавноста, веќе се шпекулира, веќе се лиферуваат имињата. Има ли одлука некоја во СДСМ? Не, нема таква одлука и она што изворно е кажано од страна на председателот на партијата е дека и така и треба да биде, дека работите треба да дадат со одредена хронологија, не како земе денес мандатот и формула, бидејќи треба формула да го добиете мандатот, па понатаму да се размислува, да се разговара за кадри, да се види каде нешто треба да поправите, каде сте биле доволно добри за да продолжите. Тоа е начинот на кој би требало да размислува како мандатар, меѓутоа тоа е негово автономно право како мандатар кога ќе земе мандатот, тој е предлагачот на владата и треба да мисли да предложи квалитетен состав на владата кој ќе има кредибилитет кај јавност, кај граѓаните. Јас познавајќи го, убеден сум дека тој тоа ќе го направи. Значи нема ниту едно име да ни откриете за ништо што се зборува внатре во партијата. Да не можам да зборувам за нешто што уште не се разговараше ова до сега воопшто. Не, тоа се спекулации. Се што е во јавноста се само обични спекулации, бидејќи хронологијата на настаните е јасна. Прво треба да се констатира партиското раководство, треба да се добие мандатот, се добива. Но до формалниот датум веќе обично се знаат работите, па затоа мислев дека веќе сте. Мислам дека такво нешто нема и дека ниту некому нешто е ветено, нити некој за нешто сигурен. Треба да се направи разговор, да се направи анализа, да се дискутира на форумите кај што тоа се дискутира. Ново избраните имиња се во игра за нови министри или целото членство? Не, ништо не значи тоа што некој член на ново избран извршниот одбор, ништо не значи, напротив. Сите луѓе кои треба да сметате, бидејќи која водите државата, треба да имате само капацитет да водите одреден ресор, не е само да сакате нешто да направите. Така да јас верувам дека и програмски, и кадровски има капацитет во раководството сега да тоа го изнесе на свој груп и треба да се понуди нешто што ќе додаде дополнителна вредност, една ширина која граѓаните очекуваат да се покажи, разбирање на пораките што ги испратила. Ако се декларативно заложуваме дека сме ја разбрале пораката од локалните избори, е можност тоа да го покажеме. Господин Андреј Петров, благодарам што бевте дел од денешниот утренски брифинг. Благодарам што ме поканите.